Дека ќе се врати на корените го порачува производителот чие име значи народно возило, но кога станува збор за електромобилноста, Volkswagen одамна се одметна од народот и се сврте кон оние со длабок джеп. Дојде време повторно да се врати кон народот, а со концептот ID Everyone. Управата во Волфсбург покажува дека сериозно е посветена на таа кауза. Со должина од 3,88 метри, концептот е помал од актуелното поло, но дизајнерите ветуваат дека внатрешниот простор ќе одговара на него. Една од тајните на вселенската ефикасност е новата платформа MEB на Volkswagen со погон на предните тркала. Ке има мал електричен мотор поставен на предната оска кој ќе генерира 95 конски сили со ограничена максимална брзина на 130 км на час. Се уште нема детали за големината на батеријата, но таа би требало да биде помала од 40 кВт и да овозможи автономија од 250 км. Тоа не звучи многу, но веројатно е доволно поради градската намена на Everyone и е клучна за достапноста цена која би била за 45% помала од најефтиниот ID3. Во кабината ќе биде воведен нов поробусен дизајнерски јазик што формира едноставна форма која создава впечаток на ширина и прави да изгледа скапо. Забележливи се многу физички копчиња на воланот и централниот дел од контролната табла. Неофицијално се дознава дека ќе се користи софтвер изработен од Rivian. Уште 2 години не делат од реалната средба со Volkswagen ID Everyone. Volkswagen најави дека ќе објави уште една смотра на неговото Electric Urban Car Family на есен и дека нема да биде единствениот бренд од групата што ќе има достапно електрично возило.